извештај за 69-то коло. Добитна комбинација од седум броеви е 2, 6, 10, 17, 18, 20 и 25. Седумка нема во ова коло. Има една шиска со добивка од 206.430 денари. Фондот за седумка за следното коло е 8.325.000 денари. Джокер бројот е 4, 8, 1, 7, 1, 1. Шиска нема, петка има една со добивка од 136.774 денари. Четворки две со добивка од 10.459 денари. Фондот за джокер за 70-то коло е 1.245.000 денари. Тоа е се за денешниот извештај. Играте лото 7 и гребете гребки на Државна лотарија.